Најбараните производи пред Велигден, јагнешкото месо и јајцата, годинава нема да ги испразнат џебовите на граѓаните. Тие се карактеристични за овој голем христијански празник, па струмичани се подготвуваат колку што можат да ја наполнат трпезата и да прослават со своето семејство. Јагнешкото месо деновиве се продава по цена од 280 денари за килограм, речиси иста како лани. Граѓаните купуваат јагнешко месо, а дел од нив рекоа дека ова месо нема да биде дел од трпезата за Велигден. Не е никако пристапачно, ептен е за никаде. Жива мера е 120 динара, а да идеш од месара е негде околу 380, 400 динара. Поевтина е годинава. Многу поевтина е. Према лани. Овај година е за никаде. Да, значи сметате дека пред Велигден, барем цената на јагнешкото, на јајцата треба да биде пониска во споредба со другиот период, така? Не, не е само за Велигден. Цело време се јагнешкото месо 120 динара. Исто и јајцата, јаје. 140, 160 динара, тука е цената. Ни купувам, не јадат и не знам, не се ни интересирам. Не знам, да, мислам, зима, не лагам да зимам. Освен јагнешкото месо, годинава јајцата се продаваат по нормална и достапна цена. Минатата година за една табла јајца требаше да се издвојат околу 230 денари во зависност од квалитетот и големината, а годинава една табла јајца чини од 140 до 180 денари. Ако на велигденската трпеза го нема јагнешкото месо, барем ќе ги има вапсаните јајца кои го симболизираат Христовото воскресение.